Согласно препораките кои излегува од состанокот на кризниот штаб во Општина Винница, дел од најавените мерки за превенција од коронавирусот се спроведува во вечерните часови. Екипи на јавното комунално предпријатие Солидарност и на територијалната противпожарна единица извршија дезинфекција со растворен хлор на најфреквентните улици и локации во градот, како и на контейнерите. Се дезинфицирани улиците Браќа Миладинови, Моша Пијаде, дел од улицата Илинденска, улица Маршал Тито, Борис Кидрич, градскиот пазар и автобуската станица. Дезинфекцијата продолжува, а според најавите од директорот на јавното комунално предпријатие Солидарност Александар Трајков, градскиот пазар, како и останатите збирни локации во градот, ќе бидат дезинфицирани почесто. Покрај улиците паралелно се врши дезинфекција на сите јавни институции во општината. Инаку од општините информираат дека веќе може да се поднесе анонимна онлайн пријава за лица кои не ги почитуваат мерките за самоизолација. Според препораките на владата и на Министерството за здравство, секој државјанин на Македонија кој влегува во државата на граничните премени од високо и средно ризичните земји од коронавирусот мора да спроведе заложителна 14-дневна самоизолација. На даден линк само се пополнува анонимна пријава за лица кои не ги почитуваат мерките за самоизолација, а биле во земјите со среден или висок ризик. Пријавите ќе бидат проследени до надлежните институции. Целта е да се биде одговорен спрема околината.